Едно моје видување, бидејќи потезна специјалност ми се младите лица од 15 до 29 согласно дефиницијата на меѓународната организација на трудот. Работиме, значи изработуваме стратешки документи, се е тоа убаво, но овие години наназад имплементацијата проблемот беше во нулите. Значи анализата која имаше направено меѓународната организација на трудот пред една-две години укаже на тоа дека младите како имаат проблем, насловот на анализата беше премина младите лица од школа на работа. Просечен период, значи за прво вработување на младиот човек од кога ќе заврши училиште, дали е средно, дали е факултет, е 30 месеци, значи 2 и пол години. Тоа е страшен период. Зашто? Значи се тоа што го има стекнато како образование го заборава. Табула раза е. После 2 и пол години. Него што му треба пак процес на активација, тоа се дополнителни трошоци за институциите, дополнително вложување на ресурси материјални и технички, за да се стави во некоја меѓусостојба да може да биде вработлив employability, значи да биде атрактивен на пазарот на трудот. Ние имавме проблем, како пак ќе кажам, значи нулите нас не се проблем, правиме еден оперативен план за активни програми и услуги на пазарот на трудот, но офатот секогаш беше во рамките на тие средства кои што не мрдна некоја сума од 7 до 8 милиона евра на годишно ниво. Значи, не мрдна за сите тие години. Иако укажува дека треба да се зголеми процентот на средства од државниот буџет кој што ќе треба да се вложат директно кај во мерките, сето тоа остануваше до тука. За среќа сега во новата програма има значително обезбедување на нови средства во три пати поголеми за првата година, кои што ќе стаса до 33 милиона евра до крајот на првиот мандат, затоа викам прв мандат. Така да се надеваме дека од 2018 ќе може да се работи на офат на поголем број на лица, посебно на левите категории, каде што ќе се вклучуваат и корисниците на социјална помош, меѓу другите. Што е друга проблем, значи кој што никој не обрнува внимание, затоа ги повикам овде и невладиниот сектор да се вклучи, мислам дека се поблиску до народот него ние како државна институција за жал. Тоа е една од главните констатации во таа анализа е дека постојат преку 150.000 NEET. NEET на англиски е Not in Education, иде Training. Значи ги нема. Ниту се евидентирани во агенција за вработување како активни баратели на работа. Ниту постојат како вработени. Значи, еден вид на духови. Тие се 150.000, значи од 15 до 29 години, кои што не ми е гајли изле во држава, што прават тие луѓе. Една груба слика до сега, бидејќи нема направено длабинска анализа, е дека тоа се лица најчесто од руралните подрачја, дека се припадници на малцинските заедници, дека се припадници на понежниот пол и дека се најчесто со основно или средно образование. Но тоа се груби некои проценки. Така да, тука исто треба да се фокусираме во наредниот период. Друго е, што е оној каба систем на образование, што нема врска со потребите на пазарот на трудот. Јас си потекнувам, си трнувам првен само од себе, дипломиран економист, кога излегов, ја не знам фактура да направам. Значи, тука нема ни практична работа, нема ништо освен како што сме наследили од системот предходно. Имаше обиди да се воведе некој дуален систем на образование слично на европските земји и Австрија, Германија, но тоа само се заврши на неколку работилници и надеж дека ќе почне да се примена, но се уште нема ништо од тоа. Колку осетат работодавачите дека им недостасува работна сила, они самите ги подобрат и условите за работа и кажи го и платата и сите други поволности кои што им следат нормално во секоја држава. Бидејќи ако видите на години назад согласно официјалните податоци на Државен завод за статистика, од 6.000 до 7.000 работни места има слободни. Бидејќи понудата е таква каква што е, затоа работодавачите вака се однесува. Кога ќе се создаде конкуренција помеѓу нив, кога ќе има потреба од 60 до 70.000 работни места, автоматски согласно принципите на невидливата рака на пазарот Адам Смит, ќе видите дека самите они, бидејќи ќе сватат дека им имаат потреба од работна сила, работникот ќе биде тој кој што им кажува какви сака да му бидат работните услови, доколку сака да ја прифати работата. Се до они уживаат во смисла дека секое време може да не ја замена ако не му се сигаат условите под кои што му се нуди работа, вака ќе биде ситуацијата.
Зато треба се потикнува и подршка за отварање на собствени бизнеси кај младите и кај другите аналиви категории, се со цел доколку не се најде во тој приватен сектор таков како што е, сам да си ја почне својата иднина. Тоа е дел. Благодарам.